Од почетокот на следната година и виничани ќе добијат нови цени на водата, но врз основа на сосема нов правилник и методологија, кои веќе се утврдуваат од страна на Регулаторната комисија за енергетика. Преземањето на ова обврска е улеснување за комуналните предпријатија, вели првиот човек на АТКОМ, Игор Спасовски. Согласно новата методологија која што ја донесе Регулаторната комисија за енергетика и согласно електронскиот портал кој што АТКОМ го изработи во рамките на меѓународниот портал Данубис, ќе се утврди врз основа на конкретни параметри финансиски, значи показатели од за тоа како се движели приходите и расходите на комуналното предпријатие во претходните 2 до 3 години и врз основа на бизнис планот што се планира да се инвестира во наредните 3 до 5 години. Така да регулаторна комисија имајќи ги сите тие податоци, ќе може да утврди цената или она рамка во која што може да се движиме ние околу утврдувањето на цената. Дали тоа ќе значи поскапување на цената на водата или намалување, тоа не би можел да го кажам во овој момент. Кај некои комунални предпријатија може би ќе има и намалување, бидејќи ако е сегашната цена, ако ги надминува рамките, тогаш секако ќе дојде до незино намалување. Меѓутоа, целта на овој проект и во видувањето на регулирана цена на водните услуги во Република Македонија пред се е да се ослободат комуналните предпријатија од политичките притисоци и да се подигне прагот на рентабилност на комуналните предпријатија. Бидејќи знаете дека сите комунални предпријатија во Република Македонија едва преживуваат, се на прагот на рентабилноста. Централизирањето на локалниот ценовник за вода треба да овозможи ефикасно и рентабилно работење на јавните предпријатија, а во интерес на граѓаните. Во Виница моменталната наплата се движи околу 73%. Наплатата во која што на услугите кои што ги дава јавното предпријатие Солидарност Виница просечно се движи од 72-73%. Тука би сакал да потенцирам дека наплатата во градот Виница е на доста добро ниво, од 80-90% се движи наплатата од нашите корисници кои што живеат во градот Виница. Проблем имаме само во районот кај што живее ромската популација, таму наплатата е ниска, да кажем, околу 30%. Додека населените места во кои што стопанисуваме со водоводните системи, наплатата се движи од 50-60%. Што се однесе до индустријата или до правните лица, таму немаме некои поголеми проблеми, освен со 3-4 правни субјекти кои што имаат поголем долг. Виница во моментот плаќа најниска цена на водата од 23,21 денар по метар кубен, а правните субјекти плаќаат по 45,15 денари по метар кубен.